Бугарските европратеници да биде вметнат амандман со кој што македонскиот според нив треба да биде модерен јазик, а идентитетот исто така модерен. Денеска помина првиот филтер за извештајот за напредокот на Македонија. Сепак мнозинството одлучи дека го прифаќа извештајот на известувачот Томас Вајц, онаков како што е и кој што ја потврдува посебноста на македонскиот јазик и идентитет без никаква придавка. 40 европратеници гласа за, 19 беа против, а 10 воздржани. Сепак Томас Вајц во изјава по гласањето вели дека е задоволен од мнозинството кое што покажало дека го прифаќа ваквиот извештај, но не заборави да потенцира дека за Македонија остануваат обврските за спроведување на реформите и за спроведување на уставните измени за придвижување на процесот за интеграција во Унијата. Обидите на бугарските европратеници беа представени од представник на ЦДУ кој што го представи ваквиот амандман. Тој беше блокиран, не беа прифатени ниту другите бугарски амандмани. Се очекува конечниот исход да го видиме на гласањето на пленарното заседание на Европскиот парламент кое што е закажано од 7 до 10 јули. Еве како изгледаше дебатата денес во Комитетот за надворешни работи при Европскиот парламент. Извештајот за напредокот на Македонија за 2023-2024 година доби зелено светло од Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент. По бугарските обструкции обидите за додавање придавки пред македонскиот јазик и идентитет, мнозинството со 40 гласа за, 19 против и 10 воздржани го прифати предлог извештајот. По усвојувањето на документот, австрискиот европратеник и известувач за Македонија Томас Вајц изрази задоволство бидејќи е изгласан со широко политичко мнозинство. Порача дека Македонија е дел од Европската Унија и дека по 20 години преговори потребно е унапредување на процесот на проширување. Во изјава за 360 степени Вајц вели дека и покрај гласањето на извештајот за Македонија останува врската за спроведувањето на реформи и уставните измени. Well, negotiations were difficult and lengthy. We had to postpone once, but at the end of the day, this is a very clear majority, and I think that speaks for itself. I think it shows a clear will and a clear support by the European Parliament for the accession process, but it's a merit-based process, so reforms are needed. A constitutional change is needed. It might not be the last one. All our countries needed to do some constitutional changes to be able to join the European Union, the common market, the common legislation of the acquis communautaire. This is a very normal process, and yes, North Macedonia needs to do the next steps, so do the constitutional amendment so we can finally start actual negotiations. Европратеникот Галер од ЦДУ предложи амандман пред одредницата македонски јазик да стои модерен македонски јазик во корист на бугарите, но не доби поддршка бидејќи 6 на европратеници го блокираа. On behalf of the group, I would like to propose one oral amendment which concerns compromises 1 and 10, and it is simply to add the word modern at 4 places, modern, so that it would read modern Macedonian language and identity. Сепак, Галер најави дека овој амандман ќе биде предложен на пленарката каде што конечно треба да биде усвоен извештајот. Мнозинството ги одби останатите бугарски амандмани, пошто бугарскиот европратеник Валчев најави дека како додаток на извештајот ќе предложи додавање на мислење на малцинството. На 4 јуни гласањето за извештајот беше одложено по барање на Вајц поради притисоците од бугарските европратеници кои не се согласуваа со тоа што во документот децидно се наведуваат македонскиот јазик и идентитет. Вајц призна дека бил сведок на интензивни политички дебати околу извештајот, но дека апсолутно стои за документот за кој во преговорите и компромисите, како што рече тогаш, биле вклучени сите пратенички групи во Европарламентот. Сега се чека и конечното гласање на пленарното заседание на Европскиот парламент закажано за периодот од 7 до 10 јули во Страсбур. Ивана Соколовиќ, Најдова, Сител телевизија. Ивана, какви се реакциите кај нас по одлуката во Брисел?
Да, попладне во свој став слушнавме од премиерот Христијан Мицкоски, кој што вели дека успешно е завршена оваа прва фаза од она битка која што се води околу усвојувањето на извештајот за напредокот на Македонија, но вели се покажало европската јавност видела дека битката не се води околу вметнувањето на бугарите во македонскиот устав, туку тоа е нешто подлабоко, односно дека се бара негација на македонскиот идентитет. Еве неговата изјава. Ако ги слушате пораките од поедини политичари кои што доаѓаат од Брисел, дека никогаш идентитетот не бил предмет на договори и разговори, дека никогаш јазикот не бил предмет на договори и разговори, дека тој бил бетониран, запечатиран, затворена тема, видовме дека не е така. Но добро е тоа што ја поминавме оваа прва фаза на Комисијата за надворешна политика или позната како АФЕТ. Убедливо беше гласањето, 40 наспроти 19 и 10 беа воздржани. И во следниот период очекуваме да се најде на пленарна седница меѓу 7 и 11. Да, ќе има амандмани. И да, повторно можеби поедини групи во парламентот ќе поддржат некакви амандмани. Такви се процедури, не можете да им забраните. Таму има европратеници кои што доаѓаат. Но важно е дека вие сите видовте дека не е неколку стотини бугари во устав, дека подлабока е болката и дека е децениска, дека е вековна. Ние ќе се бориме, дали ќе успееме, не знам. Да, ова беше ставот на премиерот Мицкоски. Од опозицијата му вратила дека денешното гласање и поднесување на овој амандман за модерен македонски јазик од страна на представници и европратеници од ЦДУ како сестринска партија на ВМРО ДПМН за владата било политички шамар. Еве изјавата од портпаролката на СДСМ Макузевска. СДСМ оценува дека денешното однесување на Европската народна партија ИПП, сестринската партија на ВМРО ДПМН, е директен историски дипломатски пораз за Христијан Мицкоски и за неговата партија. Предлог амандманот за воведување на формулацијата модерен македонски јазик не само што доаѓа од редовите на ИПП, туку е поднесен токму од нејзиниот координатор Михаил Галер, член на германската ЦДУ, партија која ВМРО ДПМН со години ја нарекува свој стратешки, ја нарекува свој идеолошки партнер. Всушност се досега што слушавме од нив беше дека преку оваа партија можат да влијаат и дека се фалеа, дека навистина имаат добри односи и дека може да имаат влијание. Фактички да објасним, овој амандман представува сериозен удар врз позициите на Република Северна Македонија. За жал повторно различни гледишта од страна на власта и опозицијата. Ивана, како во меѓувреме реагираат во Букарија на она што денеска се случуваше во Европскиот парламент? Иван, по самото гласање веќе беше јасно дека ќе следува жестока реакција од страна на Бугарија со оглед на тоа дека не помина овој амандман и останатите амандмани беа отфрлени од страна на останатите европратеници. Бугарите најавија дека битката ќе ја водат и на пленарното заседание кога треба да се донеси конечната одлука. Меѓутоа стигнуваат реакции од бугарскиот државен врв. Своје видување за целата оваа ситуација имаше и шефот на бугарска дипломатија Георгиев, кој што во статус на социјалните мрежи вели дека ја поздравува решеноста на АФЕТ да не дозволи да биде вклучен во националистички наратив и тврдење за, како што вели, повеќе вековен македонски идентитет кој што ги повредуваат чувствата на бугарските граѓани кои што биле европски граѓани и повторно го повторува оној став дека за Бугарија останува да се исполни она што е договорено. Меѓутоа многу пожестока реакција следуваше од Костадин Костадинов од Природба, кој што дури побара и оставка на бугарската влада со оглед на денешното гласање. Исто така во статус на социјалните мрежи тој вели дека им честите на сите бугарски евроатлански јаничари чиј сон за убивање на Бугарија и бугарскиот народ продолжува да се остварува. Честитки до владата на ГЕРБ, ДПС, БСП и ИТН кои не отворија уста да кажат ниту еден збор за заштита на
бугарите во Македонија. Честитки до нашите сојузници од Европската унија кои покажаа дека со такви сојузници не ни требаат непријатели. Честитки до сите бугарски наивни луѓе кои чекаа некој друг да ни помогне, а на крајот се покажа дека пред малку време европратениците на Орбан беа тие што експлицитно се изјаснија против сите бугарски амандмани во извештајот, благодарение на што тие беа отфрлени. Поради овој колосален неуспех на владата на ГЕРБ мора веднаш да си поднесат оставка. Ова се реакции, дел од реакциите кои што стигнуваат од Софија. Секако овој процес околу гласањето за предлог извештајот за Македонија ќе следува и ќе се обработува во останатите вести на сите.